Првинката на танец, Снежана Балканска, мојата прва гостинка денеска, на особено моје задоволство, веќе пензионирана, но многу активна. Ќе раскаже за животот во танец, од своите почетоци имаше таа привилегија на некој начин да биде во првите редови кога се градеше, создаваше танец и сега да го остави на помладите генерации. Добро утро. Добро утро и благодарам за поканата. Ми е драго што сте ми гостинка вистина. Колку за вашето значење, за тоа каков белег ви оставивте на танец, мислам дека доволно и кога ќе погледнеме вашето испраќање од колегите, од публиката за во заминување во пензија, можам да кажам дека одлично изгледате пред се. Веројатно годините во танец си го направиле своето. А знаете како духот наш не одржува да. Млади, музиката. Не, во танец не се стара. Еве така ќе кажа. Во танец вистина не се стара. Вели привилегиран е ако го работи тоа што го сака. Да, така. Вие дефинитивно го работевте тоа што го сакате. Мислам, и те... знаете како многу малку луѓе се во можност да го работат тоа што го сакаат. Јас прво бев аматер, почнав во детскиот културен центар Карпош, денешен што денеска и работам таму хонорарно, па некако се судбински поврзано. Сега јас ги учам децата, почнав во пионерски, после отидов во Орце Николов. Од Орце Николов 1985 година имаше аудиција во танец. Бев студент на историја на уметност и археологија. И танец беше тогаш, па и сега би требало тоа да представува, како да допираш звездата на небото. Многу значеше за да отидеш прво на аудиција, да имаш прилика да те примат на таа аудиција, а после да станеш и дел од ансамблот. Тоа мене ми се устварим, беше една од најголемите жилби и жилбата ми стана професија и живот. Но да, мора да имаш пред се амбиции дека би сакале да го работите тоа и во... Амбиции и желба. Да, и желба. И мора да се сака. Знаете како? Е, така, да. Танец не е професија да седнеш администрација или не знам што танец треба да го чувствуваш, односно не танец, таа професија, музиката да е дел од тебе. Вистина, нас музиката, орото, песната се дел од нашиот живот. Но една специфична професија, да речам, затоа што станува збор за изворна македонска песна, традиција, белек на еден народ. Дефинитивно. Танец е битието на нашиот народ. Танец се најголимите така амбасадори. Пред се, не можеш само да ги научиш чекурите и урата, мораш да ја знаеш сршта, да ја знаеш заднината, историјата. Учевте си во овие години како растепте. Знаете како урото, прво спецификата на осијата го покажувала социјалниот статус на едно семејство, кој е побогат, кој е посиромашен. Орото и песна, знаете, има музика што ве расплакува. Да. Има песна што ќе ве, па и ората, се си има свое, кај се играле, обредни ора, за што се играле, карактерни, повесели, се си има за што и како е во нашата традиција. Додека зборуваме ќе одат инсерти цело време, ова само може да кажеме дека е инсерти од Седенка, каде што вие играте главната. Да, така, со моите така, колеги Љупчо Маневски и Стојанче Павловски. Да, ќе кружат инсерти, да, постојано. Но какви беа почетоците на танец? Многу интересни. Во далечината 1985 година, да. 34 години. И многу интересно, 1 април, решението ми е дадено на 1 април. Вистина? Да. Но не на шега. Не на шега, фала Богу за тоа. Да. Какви беа? Јас бев една темпераментна млада девојка и кога дојдов, мислам дека се знам. Леле, кога влегов натре, сватив дека јас ништо не знам. Дрека треба многу да учам и за носиите, и за игрите, и за... И морам да кажам, тоа го кажав и на моето испраќање, и сега е моментот да пак благодарам на легенди, тие легенди се живи. Кој ви го отвара патот? Со кого ви работите? И знаете ли колку... Големи имиња? Вистина големи имиња. Една Слободанка Милинковиќ, Вера Димитрова, Марија Попниколова, Боро, Трајан, тоа се легенди за нас. Публиката. Да, така, и знаете како ми направија голема чест стана. Тоа за нас многу значи од таа генерација луѓе да станат за мене и да аплодираат. Тоа ми беше најголемото благодарам. Од нив се научив од таа генерација. Дека ние, знаете, покрај тоа што ја презентираме нашата игра и песна на сцена, и позади сцената треба да оставиме убав печеток за нас. Да.
со секое наше патување, со секое гостување, со секое одење во ресторан, сегде ја представуваме Македонија и самите треба да знаеме како се однесуваме, а тоа мене таа генерација што ме примија и што ме научија како треба да се однесуваме, да играм се тие. Но, велите за днината нова е како што се калевте вие како играурка, се калевте како човек. Што научивте од тие великани кои што, еве, дел ги спомнавме, пред се што е важно за еден човек на сцена? Што е важно на еден човек на сцена? Но, таа генерација, сцена. Знаете ли како? Горделиви. Да. Достоинствено ја презентира македонската игра и писна. Жените, јас кога не бе во танец, невистинско кога го игра, пет ден денеска има таков, мислам, невистинско кога се гледа устава таков печаток, тоа е и баш од Западна Македонија, достоинствено, гордо. Ова е невестинското. Да, невестинското, гледайте колку елеганција има, колку... Ја покажува македонската, карактеристиката на македонската жена, ако сакаме и така да гледаме. Македонската жена секогаш била негде во позадината, мирна и тивка, а доминантна. Тоа ни го покажува и орато. Колку со едни убави, грациозни чекори, со една прекрасна носија, жената знае да направи убави. И како велите, влегов во танец, како едно темпераментно дете, кое што веруваше, веројатно затоа што и како од мали нозе, како што велите, веќе сте биле... Од 11 години. Да, сте биле со играурната и со урата и си. И велите, мислев дека знае все. Но сватив дека не знам многу нешта и тогаш почнав да учам, но и танец, знаете како не учи на дисциплина, ќе ви кажам што ми се случи во првите години. Танец има правило, ако се каже, се трга во 5:00, така? Да. Мора да бидеш половина час пре тоа, и танец вистина е дисциплиниран за тоа. И требаше се сеќам во Тито, во танец доди да има концерт, и тогаш танец поаѓаше од центар на градот кај хотелот сега што е Холидин, тука се чекавме. Да. И јас, млада, така немам проблем, си доваѓам 5 до 5, например, гледам автобусот го нема. Автобусот го нема и викам, каде автобусот? И уште викам, а, јас сум првата. Да? Не, ќе јас... дојдат? Не. Не си тргнале за Титово, па трчав на станица, морав да стигнам, имаше правило. Ако ти не стигнеш, не им е битно како, но ти ќе најдеш начин да стигнеш на концерт. И ако не стигнеш, казна. Ако не бидеш, казна. Точно. Така, дури може би да бидеш танец, и дисквалификуван, така да не е, играш. Така е, така е, така е. Нормално ти следува казна, ако тоа не го испочитуваш. Танец, вистина, не учеш и на дисциплина, и на ред. Има посебно правило и за носиите, како треба да ги пакуваме. Значи, тоа е еден цел циклус за многу нешто. Не е само ти излагаш на сцена, играш. И позади сцената треба да бидеш професионалец, кој ќе го соблечеш костимот. Има куфери, одма се реди костима, значи не се фрла. Значи вие ве задолжуваат со точно, со носијата, опремата, како така, да ја наричаме. Така, и опрема, точно, да. Тоа е нашата опрема. Е, така. Танец... Ви одговарате за тоа? Одговараме. Одговараме за секој парче, треба да го чувам. И вистина се чува со љубов, дека тоа се, не знам колку знаете, танец игра се со оригинали. Да, да, да. Да. Во машките, во машкиот дел од носијите имаме копии, бидејќи па и во самата историја, машката носија побргу се губи од женската. Женската е таа што се е сочувана повеќе и сите парчиња се оригинали. Вистина треба да ги чуваме и свесни сме за тоа и тоа е како едно непишано правило во танец. Сите си земавте една, за вас би поклонија една како за спом? Не, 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 не. Од танец, што си земав, вистина си ги земав, моите опинци што играв од првиот ден, не ми се сменети, ме беа така некако легнати на нога и го замолив директорот, дека ние си когаш која си одиме, се што сме користеле, оставаме во куќата, точно, го предаваме. И само тие си ги сочував за еден спомен, за еден дел од танец. Дека се што е на танец е на Македонија. Танец е Македонија, е нашето битие. И се што е таму. И еден музеј ќе има и сето тоа ќе биде... Танец има носи од прва категорија, да. Што се... Имаме функционални носи и носи што се од прва категорија. Да. Што се вистина убаво, убави да се видат, тоа се премногу убави парчиња, што еден ден може и вистина ќе се отвори нешто такво или ќе се направи ревија. Имаше една ревија таква, може пак повторно.
Ајде, надежни сме во новата млада гарнитура, на вистина имаме, многу. Точно, млад директор Бранка сега се уклучува Костич во екипата, мислам дека така да, јас многу во таа екипа верувам. Мислам дека да, многу интересни проекти ќе излезат. И јас, и дека може ќе направат љубави проекти за танец и патувања за и ќе сменат нешто дека знаете како, како иде времето и стапките, така и танец треба да се менува и да се прилагодува на новите времена. Да зачува традицијата, но сепак да ги следи современите трендови. Така е, така е. Танец има и традиција, што е вистина комплетно традиционално како било порано, но танец има и кореографија, со стилизација, но и тоа е убаво. Добро, ја споменавме носијата. Прво нешто што ќе ве прашам, колку најмалку има парчиња една носија, но колку има и најмногу? И се сеќавате ли која е носијата која што најмногу тежела што сте ја носеле? Тоа е од кај нас од Западна Македонија, мијачката носија. Така. Значи, мијачката носија, таа е една од најтешките што ја носиме за изведба, невестинско си игра со нејза. Па таа има негде околу 10-11 парчиња со семарами и се останато. Зато и невестинско, односно и си когаш, и дека и карактер норо си игра прво, ако се игра. Да. И се замислете, има и некогаш и повеќе парчиња, зависи. И ние од 6 до 7 минути, некогаш и 10 минути, замислете, една жена треба од себе да. Облековните елементи да ги се облеча, да ги нареди во куферот, не да ги фрли. Внимателно. Внимателно да се наредат и да ги облеча сите други делови од наредната, за наредната игра што следува, да ја наместима рамата, да биде средена во ликот и да излазе пак на смејано. Ви помага сигурно некој? Не. Не, сами. Не. Која дисциплина? Рутина? Рутина. Рутина. Да. Се стекнува рутина и дисциплина нормално. Са... Некогаш и немаме услови. Сме имале многу често мали простори, никакви услови, но ние сме вистина навикнати. Ми тежат многу. Но сите? Да. Тежат, но и тоа е навика. Па и тоа е навика. И тоа е навика, но знаете како, затоа имаме бенефиција. Тогаш не би била млада пензионерка, би одела на 62, ако сме немале толку проблеми. Секоја, јас мислам, професија, и вашата, и мојата, има две страни. И убава, и никоја не е поубава, но танец, знаете како, во танец е гордост да бидеш. Танец е битието на Македонија, секоја што го кажувам. Ние сме представници надвор од нашата држава, за нашата земја, за нашата култура. Со танец сме виделе многу нешта во светот. Светот не видел нас, но и ние светот, што со друга професија може не би имале можности да отидеме Катар, Австралија, во Опера Хаус да настапува, што не е мала работа на таква сцена, со толку број на публика и на многу други места да сретнеме многу личности што никогаш во нормалниот свет не би ги сретнале, тоа не го возможува танец. И во Јапонија исто така. И во Јапонија, и тоа долга турнеја, 48 дена, со 40, замислете, концерти. Знаете како, најубавото е нешто која ја запознаваме другата култура. Да. Другиот начин на живот. Која стретнуваш и така запознаваш, така гледаш дека светот е многу различен и убав. Тоа е него возможува танец. Да, и да се прифатиме и сакаме и различни, нели? Тоа е и зрнината. Точно, точно, точно. Па различноста е убава. Да, на крајот. Така, така. Споминавте 48 дена, 40 концерти. Тоа е сигурно премногу напорен. Напорен, да, секој ден распорен. Патување. На еден ден, во еден ден никога што имавме и два настапи. Едниот беше помал, другиот беше целовечерен концерт. Да. Но знаете како, ако е на бебе води љубовта во професијата, ние знаеме и да си запееме кога патуваме во автобус, и да се шалиме, да ни помине некоја шубаво време, тоа ви кажав, има и убави. Пубави се, ако вака се види што е, дали е тешката страна на професијата или убавата, таа што ти исполнува и што ти дава елан за понатаму, тоа е убавата страна. Музиката, песната, играта, са. Е, во контекст на Сивова, сакам да ве прашам, сепак тоа се, и не само за турниите, туку и работата тука, велите, ние сме професии кои што никој не ја знае заднината каков така, е денот, така. Каков е периодот кој што се поминува, сепак на сцена, како што велите, треба да се види пред камерите, да се види тоа насмејано, ведро, лице, позитивно расположени, но ја заедно со колегите и вие со вашите колеги си ги споделуваме сите
и периоди, и моменти на расположение, и нерасположение и така. Какви се спомени ќе спакувате во куферот? Или ви ќе ги спакувате? Ги спакував и се многу убави. Се многу, да. Тоа сакам да кажам, преовладуваат поубавите, се разбира, но убави, за неубавите секогаш тука ви биле колегите. Знаете како, ние во танец сме едно семејство. А во семејството некогаш има и кавга. Не е секогаш на... Нормално. Нормално. Но вистина и кавга и насмеани и секогаш, тоа го верувам, нашите колеги секогаш се наоѓаат за сите, едни за други се наоѓаме кога треба. Да. Тоа е најбитно, тоа нешто дека ние, знаете како 30 дена некогаш, 20 дена на патување, споделуваме се. И кога си тажен, и кога имаш булка, и кога ти недостасуваат домаш, дека нашата професија, знаете како, си ги оставате децата, си оставате семејството. И тоа е подолг временски период. Подолг временски период и јас секогаш сум благодарна на моите родители, посебно на мојата мајка, што секогаш ми се наоѓала за моето дете. Тоа е многу битно дека ние сме си ги оставале децата и сме оделе на пат. И ако не имаш на кого да споделиш колку ти е тешко, колку ти недостасуваат, не си завршил некоја работа дома, не знаеш што ќе најдеш дома. Тоа се ние сме си го споделувале едни со други. Но и вие сте почнале во време кога не беа толку активни овие паметни телефони, па со камери да се гледаме, па слушање. Точно, не сме се ни слушале, верувајте. Да. Во Јапан ја за 48 дена два пати дали се слушнав со моето семејство. Па многу пати сме леле солзи, не само јас. Сите ние, не било тешко. Но пак ќе кажам, песната и орото некогаш не водат. И мисијата. Знаете како јас викам? Мисијата, зашто сме таму. Мисијата. Јас кажам, горда се. Ја представуваш. Не, знаете како треба човек да го усети тоа чувство на сцена, колку представуваш една држава? Да. Гордост. Тоа е чувство што не може да се опише са јас како да ви кажам. Замислете опера хаос, излагаш, се представуваш својата земја, ечи публиката, солзи некогаш ни одела од толку емоции. Нормално. Вистина. Завиени во македонското знаме, па нема ништо, нема ништо поубаво. Постојано зборуваме, но ајде малку да сакам да го покажам моментот кога вашите колеги ви испратија. Ајде да го погледнеме концертот на танец новогодишниот. Како ја испратија Снежана Балканска колегите? Што е подобро од вас. Да. И каков громогласен аплауз, солзи, велите од мојата генерација, помладите, но и вашиот син ве наследува. Тој, всушност, е првиот кој што ви честита. Да, тоа не знаев, тоа беше изненадување, па ќе кажам, благодарам. Да, благодарам за тоа, дека јас, знаете како, при тоа му викам, те молам, дали ќе излезеш на сцена, кога ќе ми испраќаат. Да. Тој викам, немамо, јас не го играм тешкото, тоа би било глупо јас да бидам на сцена, и викам, те молам, би сакала да бидеш на моментот. Тој тоа не ми го кажа, тоа беше изненадување за мене, и вистина емотивно, а реков, нема да плачам, ке се воздржам од солзите, но не. Тоа наследува, така тоа останува во танец. Да, тоа е, јас знаете како реков, тоа е најубавиот дел од мене останува во танец, дека си, точно нашите деца се најубавиот дел од нас. И сум горда на него дека е во танец, надавам дека ќе направи исто успешна кариера како јас. Му посакувам, не само на мене, на сите млади што на него, на сите млади што доваѓаат, им посакувам вистина да се пронедат во таа професија, да се исполнат себе, да се надградуваат. Знаете како, ние не треба да застанеме, танец не е само играта на сцената. Танец треба да истражува. Танец треба да го сочува, да го најде, да го спакува и да го презентира на сцената.
Има многу нешта во танец таме што треба да прави. Тој на почетокот го кажавме, не е само играта на сцена, толку многу истражување и купање по минатото и што се се крие за цел тој белек нели на Македонија. Ја споменавте младата генерација, велите ова ми е најубавиот дел, нели тие ме наследуваат една добра генерација. Добра, да. Добра. И на патувањата и со работата, вие како повозрасна генерација и колегите ваши кои што се повозрасни, што ги учите помладите? Пред се верувам дека сакате во денешно време ви нешто во неврзаниот разговор како што се споменавме, сакате да се наметне однесувањето на дисциплина, на почит. Однесувањето, пазењето кога да. Идеме на пример по амбасади и се како сме облечени, како ја представуваме. Да, изгледот. Значи, еден човек си когаш се гледа во комплетна слика и како да. Е облечен, како се однесува, како седи, како разговара. А јас бев строга. Секој ако прашате кој ќе ви дојдат помладите, прашате, бев многу барав од нив, затоа и ги направив добри играчи. Секогаш им велев да внимаваат на однесувањето. Танец има и правила и во автобус, имаме хирархија, кој каде седи. Секогаш по возрастите, вистина е интересно, но тоа е стикнато со... се наследува. Тоа е никој не пише ни правила. Така е. Постарите се понапред, младите се поназад. Секогаш да имаат почит да внимаваат како ќе се однесуваат кон носијата, тоа е вистина многу битно, дека тие носи веќе не ги нема. Тие се нешто што вистина треба да го чуваме, знаете како капка вода на дланката, јас секогаш викам, дека танец без носијата не би бил тоа. Апсолутно. Која би била сликата инаку? Точно, точно, тоа е нашиот белек со тие прекрасни носии македонски. Знаете, добар играч не е само ако добро игра. Јас секоја што им го велам, тоа што го рековте, една комплетна слика. Да. Значи, колку е вреден, колку е работник, колку вложува во самиот себе си, како се однесува, сето тоа представува да бидеш ти добар играч да. Или не. Играч не е само за да изиграш. Играч во танец и да работиш во танец, треба да една поширока слика и да бидеш тоа што треба и да презентираш својата држава, дека ние сме амбасадори на Македонија. Да, тоа е издржано комплетно. Значи, јас кога и го кажав минатиот пат, кога беа и сега директорот и Бранка Костиш-Марковиќ, кога беа и двајцата и Мартин Вучич, го кажав комплетно издржано тоа дека вие сте нашите амбасадори. Зборуваме новата млада генерација, но вие сега си продолжувате со вашата енергија која што, дај Боже, нека ве држи вака и темперамент. Благодарам. Продолжувате во пренесување на знаењето. Точно, и тоа ми е... Знаете како, јас работам со деца во Детскиот културен центар Карпош, поранешен пионерски дом Карпош. Ја поздравувам Билјана Серафимовска, директорката, бидејќи ми дава вистина премногу поддршка. А тоа мене ме оплимени како човек ме направи, откако почнав да работам со деца, станав подобра личност. Дека децата се нешто најчистото во наш. Знаете, некојаш ќе им видите, ќе ви донесам бомбончиња или чоколадца и ќе заборавите, брзате, трчате ваму таму, ќе дојдете на проба и тие ви гледат ангелчиња и вакаво. И јас викам, што ме гледате, ајде почнуваме да играме? Да. Наставничке, вие ни кажавте дека ќе ни донесете бомбончиња или нешто. А, и сега? Сега не учат. Не учат да не ветуваме тоа што нема да го исполниме. Прекрасно, прекрасно. Јас мислам, ако вака, вистина, останам баш темпераментна како што сум, не знам која ќе прекинам да работам со деца, дека тоа е најубавиот дел што ми се случило од покрај мојата работа. Хонорарната моја работа е за да ги научам децата на македонската традиција, прекрасно. Второ нешто што ме држи и одржува и што вистина е многу убаво, гордо тоа ќе го кажам, ја презентирам исто македонската игра надвор од границите на Македонија, значи одам по различни семинари, секаде и Бразил, и Јапан, и цела Европа. Срекни сме дека странците сакаат нашата... Е, така тоа сакав да прашам. Да, многу се љубители. Јас кога го почнав ова дури и не знаев, колку вистина ја познаваат, не само што ја сакаат. Што сакаат? Многу интересно. Урата да ги научат? Што ги интересира? Леле, верувајте, не само да научат да играат, туку сакаат генеза на оро, сакаат ритам на оро. Се, они се толку професионалци во тоа, ако тоа им е нив
како еден едно хоби да се занимаваат со тоа, но многу темелно сакаат да навлезат во нашата култура и за носи, и за се. На тие, во семинарите се морам да ги спомнам пионерите се Атанас Коларовски и Пеце Атанасовски. Тие ни ги отвориле вратите во светот. За нас полесно ние да одиме таму и да ја презентираме нашата култура. И вистина оваа година сум на 4-5 такви семинари. Предходно треба да се спремиш, значи сум вистина многу активна и се радувам за тоа. Ма, ја се надевам дека ова ќе биде потик на повеќето и ваша генерација, што одат и некои помлади во пензија, но некои која ќе им дојде времето. Малку влегуваат во еден период на, знаете вие жените како, да климата со главата, да не ме разбирате комплетно. Ве разбирам. Да, и сега што да прават? Кои ми се обврските? Децата си го фатиле својот пат. Па и повозрастните граѓани, постојано кажуваме, или прашуваме и те совети од психолози и така натаму, секој треба да си го пронајде своето хоби. А вие па вашето хоби, вие вашата работа, па уште вие уште Старикна сум за тоа, да? Така. Треба да си се пронајде да, нели, да си го прави тоа што го исполнува. А знаете, да, како јас секогаш велам, рутината да не се изгуби. Ако си станувал са бајла за на работа, стани. Да. Исто стане денеска. Направи си дома што треба да направиш. Излези. И на сите им давам совет, еве како мене, да не остана дома. А има многу активности, ве ја сега ќе почнам, кој сака може да се придружи, за повозрастните луѓе да доваѓаат и да ги учат македонски теор. И тоа е една активност. Зошто секогаш да седа дома, има многу луѓе меѓу 60-тите, морам да ви кажам, пред ова да ви го кажам, кај мене на часови доваѓаат, например во Франција, јас имам 75-80 години луѓе што доваѓаат и играат. Да. Кога чест. Играат. Да. И тие се нормално не може да играат. Обичат, тоа се полежени години, да речеме. Е, сега, ако се затвориш дома, ако мислиш да тоа, леле, сега не сум на работа, не нормално, дека ќе те... Ај, да не кажам депресија, една мелахоличност, една секојдневие, нерасположеност. А ако, знаете како, може и стандардот игра улога, да не се лажеме, може и... Но јас мислам, хобито може да биде и многу ситна, мала работа, што не е... Да. Што не треба многу пари да двоиш за тоа, но да бидеш активен. Јас мислам дека никогаш нема да прекинам да играм. Никогаш. Додека ме држат нозета. Да. Никогаш нема. Енергија, да, јас си верувајте сега, после толку години, да, ако си слушнам убава музика, јас си дома си играм. Да, јас не е да. Тоа дека... Знаете, зошто некој е успешен, сега ќе ви кажам. Викаат, не е успешен тој што е најдобар или пејач, тој што го прави тоа сето од срца. Е, така, да. Го кажавме тој на почетокот, така, нема така ништо поубаво ако тоа што вистина го сакаш многу и го работиш во животот и нема ништо поубаво. Ќе кажат, е па тоа што не си работел ни еден ден. Е па така, да. Е, така е, не си работел, туку си уживал во својата работа. Да. Јас вистина овие години со танец ме исполнија и со љубов и со уживање на секој ден. Знаете како, никогаш имаш тежок момент, не ти седа на работа. Па тешко да, ти е. Да. Сите не имаме никогаш дома лични проблеми, но ако кога ќе дојдеш, кога ќе почне музиката, тоа е магија. Исто, ние имаме, затоа имаме и бенефициран стаж. Имаме доста проблеми со телата, со колениците, со тек на години, тоа е професионално и нормално. Тоа е физичка работа. Но знаете, магија е. Кога излеземе на сцена, ништо не боли. Се забораваме. Ни грбот, ништо. После дома ќе овкаш, леле коленото, леле. Таму, на сцена. Вистина е тоа магија. Мене, кога идам на физикална терапија, кај мојата докторка ми вика, ти можеш да играш, ако можам без никаков проблем. Како? Кам не знам ни јас како, ама можам. Тоа е тоа што реков, музиката лекува. Лекува, да. Некој чип тука имаме ние. Кога ќе почне музиката, вистина е тоа енергија што те носи и леташ некогаш. Не можеш, но музиката го прави тоа. Лели, имаме безброј теми, некако треба и да привршуваме, но би сакала да ве прашам, споминавме дека на вистина па целиот свет сте го прошетале, стимале можност... Антарктикот, на. А, добро. Еве следно. Може некој ќе ме повика и таму. Да. Но и сами, ете, ако имате можност, отпатувајте, ете и без причина. Целиот свет некогаш сте имале повеќе можност со некое место да се запознаете, велите некогаш повеќе обврски, па
па не можеш и толку многу и да прошеташ. Да. Агендата различна на различни места, но кое место ви оставило најмногу впечаток вам? И ме интересира од другата страна, поради тоа што ние од емисија презентираме нели нашата култура, традиција, тоа што сме ние македонците. Од друга страна, кој е најсличен со нас? Што вака не може никако да си представиме дека би имало некоја сличност. Ама во различни сегменти сме, допредни точки имаме со многу, еве, например, со Јапонците се многу патриархален народ. Мова не е прва да го слушнам, затоа сакам да ве прашам. Ова истото, верувате, Сузана Спасовска ми го кажа тука, кога беше гостинка. И рече, колку и да се чудите, вистина е така. Вистина е така, например, Јапонците се многу во некој патриархат и ден денеска е таму повеќе важи зборот од договорот. А иначе од друга страна се многу различни, таму се и на копче. Да. Таму е толку, знаете како јас за Јапон три пати сум била таму, точно, и вака велам. Сега нема да се изненадам третиот пат, што се знам? Да, да. Не. Секогаш е друга галаксија. Јас за Јапан ќе кажам друга галаксија. Италијаните и шпанците сме блиску со темперамент, слични. Да, добро. Да, брзи во муабето, темперамент и говор со тело. Живи. Живи, точно, живееме. Има и сличности. Знаете, само морам да кажам, јас кога не, пред да почнам со семинарите, не ни знаев колку вистина тие љубат македонската игра и песна. Не верував. Да. Знаете ли колку луѓе имаш колекционери на носија? Знаете ли колку пишуваат книги за Македонија, за нашите ора и песни? Вистина бев изненадена, сега ми е толку разбирливо. Сега ќе работите со нив и вие. Точно, и знам, но од почетокот се чудав дека некои луѓе, имам Мартин Икс, тој е холандјанец, 40 години ја изучува Македонија во игра и во песна. Има запишано секое оро со негова лаба на азбуката, но он има собствена своја направено, за да ги сочува ората, да ги запише. Тоа е вистина за пофалба, но и за чудење. Значи, вистина, ако сме мала држава, сме толку познати во светот баш по тоа што треба највеќе да го чуваме. А тоа е... Кој вас ве фасцинираше најмногу? Јапонците, сакате да кажете пак? Јапонците, знаете како? Сега сакав да кажам не, дека е многу контрадикторно ке звучи. Многу сме слични за нештата, да, да, а многу различни. А, да. Ако ние, јас секогаш ќе кажам за мојата земја, многу се ја сакам, ама сме ние хаотични. Хаос од нас не е ред. Во Јапан. Знаете како има правило, како се оди по скали, како се движи полица, како се симнуваат од метрото и се качуваат, не може таму да биде нешто спонтано да си направиш. Не. Тоа е нешто што ние, дека е тако фрити, дури си викаш, не е можно. Да, да, да. Не ни е разбирало. Да. А ние па си живееме вака како што живееме, но па верувајте, ама верувајте, поки дојдат и американците, и сите кај нас од дека, па го сакаат овој начин на живот. Се чувствуваат слободни. И слободни, знаете како, викаат, вие сте единствена земја што кој ќе појдеш сегде во кафана, луѓето играат и пеат и се задоволни, а викате дека немате многу пари. И тоа никош не го разбират. И ја викам, точно, па ние немаме голем стандард, ама знаеме да се развеселиме и со музика, и да запееме, да и заиграме. И ни в тоа им се допаѓа. Јас посакам да ми останете повторно, ќе кажам, со ваква енергија, ќе ни продолжи со работката. Ќе ве гледаме пак. Се надавам, се надавам. Нека излезат од вас така успешни и нови млади генерации. Тоа се надавам. Ова искуство вреди да се пренесе. Благодарам. Уште еднаш само ќе ви кажам благодарам за поканата. Се надавам пак ќе има некогаш за нешто да прозборам, ќе ме повиката. Ви посакувам и вас успешна кариера и да си дочекате како мене што ме испраќа, вас да ви испраќа. Дај Боже, нема поубаво.